Лавина реакции покрена синокешниот настап на пејачката Тамара при интонирањето на македонската химна на приемот во Американската амбасада по повод 4. јули, денот на независноста. Дека медиумскиот бизнис е немилосрден и од херој преку ног со една грешка, може да се стане негативец, е доказ нејзиниот неодамнешен настап на Евровизија и денешните реакции. Наместо стиховите Гоце Делчев, Пит Угули, Даме Груев и Сандански, кои се содржани во официјалната верзија утврдена во 1991 година, Тамара химната ја продолжи со верзијата испејана своевремено од Васка Илиева, Никола Бадев и Александар Сариевски. Сепак, грешка е грешка, а половината реакции таа упати извинување преку социјалната мрежа Facebook. Дозволите ми од дното на моето срце да ви се извинам за вчерашната грешка. Не постои поголема чест за еден уметник од пеењето на националната химна. И токму поради тоа и ја прифатив поканата од амбасадата на САД. Не постојат зборови со кои можам да ја опишам мојата тага поради пропустот што го направив при пеењето на химната. Понесена од емоции и од целокупната еуфорија, за жал, ненамерно изоставив дел од химната. Уште еднаш ви се извинувам за оваа грешка и се надевам дека ќе најдете простор во вашите срца да ми простите. Во прилог на незиното извинување, реакција пристигна и од амбасадата на Соединетите Американски Држави. Соединетите Американски Држави имаат длабока почет кон традициите, историјата, хероите и днината на нашиот пријател, партнер и сојузник Северна Македонија. Им благодариме на нашите пријатели и колеги, што синоќа со нас ја прославија нашата независност. Разбираме дека грешки можат ненамерно да се случат во емотивни моменти, но им заблагодарувајме на нашите пејачи за нивните прекрасни изведби. Настапот на Тамара стана политичка тема и за власта и опозицијата. Од владата информираат дека веруваат оти се работи за ненамерна грешка, додека за опозицијата Тамара ги изоставила имињата на војводите во химната, за како што велат од ВМРО-ДПМН да ги задоволи политиките на Зоран Заев. Синокешното случување не ги заобиколи и социјалните мрежи. Таму најчесто коментарите се негативни, а некои се граничат и со говор на омраза, а има и такви пишувања кои потенцираат дека Тамара Тодевска и предходно има испеано иста верзија, меѓутоа ако се земат предвид политичките случувања, тогаш немало бурни реакции. Уредничката на Радио Кавадарци Трајанка Ѓорчева Митрова се чини презеде најрадикална мерка и преку Facebook соопшти дека од денес на фреквенцијата на ова радио повеќе нема да се емитуваат во програми песни на Тамара Тодевска.